Кратко, може нешто да кажете за црквата, каква е ситуацијата? Црквата вика оти е в ред, па не знам друго. Денес како дојде до ваква ситуација да има толку голем пожар? Кога се случи целото? Се се случи кратко. Во колку часот? Краток период. Па не знам, јас дојдев пред еден сат, тука алармантно беше ситуацијата, за малку ќе префрлеше и другите брици. Страшно. Касмет спасихме. Тоа е. Мисли, тоа е Божја работа. Заобиколија с неа само. Ај кажи ни, еве, што е ситуацијата со црквата? До каде е? Нема, пожарот е до чифликот, до доле, до селото више оди. Борат се таму. А црквата не изгоре, манастирчето остана здраво. Околу него се изгоре. Како мислите, црквата ви изгоре, а манастирчето? Не изгоре, не изгоре. Нема црква, манастирче е тоа. А, да, манастирчето остана, значи. Да. Околу него се изгоре. Сега Цел ден сте тука, што? Цел ден, од сабајле. Помош кој до сега, еве, подолу има? Сите. Подолу има возила дојде од Бугарија. Е, од пожарната само, сега дојде, кои возила, само дојде да Подолу не се гледа, јас идев од Делчево. Ај, не знам доле, не сум видел, не сум видел. Ама никој, сами гасиме, населението. Апел? Апел, што да ти кажам? Нека купува лешници, лубриканти и бадеви, друго ништо. Добро.